нашите барања како слободоумни и слободомислички граѓани, луѓе кои на срце им е демократијата и слободата, ги упативме и до Основниот суд, и до целокупното кривосудство во Република Македонија, конечно да почне да го почитува законот и уставот во оваа земја. Оти со невладеење на правото создадоа мафијашка држава. Секое злосторство кое не е санкционирано, тоа претставува најголемо, најпогодно тло за раст и развој на криминалите, кои во оваа фаза во Република Македонија добија ендемски, епидемиски размери. Сведоци сме дека нашата земја е во канџите на една мала, расипана група на властодржци кои ги узурпираа сите институции, кои поставија свои инсталации во државата. Сведоци сме на политички затвореници, сведоци сме на луѓе кои за ефемерни, ситни кривични или прекршочни дела се во затвор. Станавме полициска држава во која, за жал, нема владеење на правото. Јустиција во Република Македонија не само што е слепа, туку е и глува. Конкретно кои се вашите барања кои ги упатувате вечерва на мирен протест? Нашите барања се да создадеме просперитетна демократска држава, да создадеме силни, здрави столбови на една просперитетна проевропска Македонија, каде што клептократскиот режим, лоповскиот режим не може да ги држи во заложништво овие неполни 2 милиона граѓани. Тоа е целта, тоа е желбата, тоа е потребата на сите слободоумни граѓани во Република Македонија, бидејќи сакаме да живееме во оваа земја, да ја оставиме како демократска земја на нашите деца, нашите внуци. Сакаме слободна Македонија, сакаме еднакви права за сите, независно од верската, националната определба, полот, возраста, социјалниот статус. Сакаме Македонија слободоумна, слободна, демократска и просперитетна.